Во пресрет на новогодишните и божиќните празници, учениците заедно со наставничките по англиски јазик од Основното училиште Раде Кратовче денеска го одржа новогодишниот базар на кој се продаваа новогодишни украси изработени од учениците од ово училиште. Наша идеја беше да организираме новогодишно божиќен пазар. Учениците беа многу радосни, доста се потрудија и направија новогодишни божиќни изработки. Исто така имаше и готвени слатки колачиња новогодишни со помош на нивните родители. Директорката на училиштето Гордана Манева ја поздрави оваа активност, изјавувајќи дека со ова започна новогодишната еуфорија во нивното училиште. Денес се случува една убава активност во нашето училиште, благодарение на активот на наставници по англиски јазик и учениците од пето и од второ одделение. Имаме организирано базар, односно пазар, на кој што се изнесени и се продаваат по некоја символична цена производи кои ги имаат изработено учениците од пето и второ одделение, како што реков, заедно со нашите колешки, и се продаваат по символична цена. Целта е така да ги развеселиме пред новогодишните празници и собраните пари, децата сами изразија желба да си купат или новогодишна елка, или пред Нова година да си направат мала детска забава. Новогодишниот базар на можности беше посетен од страна на вработените во училиштето, учениците, како и од родителите кои ги купија новогодишните декоративни украси. Задоволна сум од посетеноста, затоа што мислам дека децата, треба да ја цениме нивната креативност, што ја покажаа, и трудот што го вложија. Мислам дека пазарот помина добро, собравме одреден дел средства кои што понатаму ќе ги употребиме за купување новогодишни декорации. До крајот на овој месец од училиштето најавија уште еден новогодишен пазар на можности на кој ќе учествуваат сите ученици од прво до девето одделение.